Во тек е пријавувањето на огласот за кофинансирање при купување на трактор и друга земјоделска механизација. Сите заинтересирани земјоделци може да се пријават најдоцна до 20 февруари. Од оваа година аплицирањето ќе биде само по електронски пат, но постапката е максимално поедноставена, а потребните документи се сведени на минимум. За оние земјоделци, особено повозрасните, кои не се во можност да аплицираат електронски, може да се обратат во најблиската канцеларија на Агенцијата за поддршка на развој на земјоделието. Битно е да сите имаат имотен лист, да донесат имотен лист кој може да биде и постар, за да ги знаеме кои се бројките на катастарските парцели. Потоа, значи, мора да имаат електронски, значи, емајл отворен во подрачни единици на Министерството за земјоделие во градот каде што се. И со само тоа тие влегуваат во системот, потоа доаѓаат во нашите работни единици и тука ние им изготвуваме електронско барање, електронско пополнување на самите документи, значи тука електронско барање, изготва на деловен план, изјава исто така кој ние изготвуваме, кој треба да, изјавата се заверува кај нотар. Во Штипска и Карбинска општина сѐ повеќе се зголемува интересот на земјоделците за обнова на постојната механизација. Досега само по основ на ИПАРД програмата нови трактори и приклучна механизација набавиле над дваесетина индивидуални земјоделци, додека преку Националната програма за рурален развој се очекува бројот да биде двојно поголем во целиот источен регион.